Во 15-тата година од владеењето на Тибериј, Понтий Пилат беше управител во Јудеја, а Ирод владееше над Галилеја. Ана и Кајафа беа првосвештеници. Тогаш му рече Бог на Јована во пустината, и тој го обиколи целиот крај околу Јордан, проповедајќи покајно крштение за прошка на гревовите. Покајте се и крстете се, Бог ќе ви ги прости гревовите. Напишано е во книгата на пророкот Исаија. Глас одекнува во пустината. Пригответе го патот за Господа. Израмнете ги патеките негови. Исполнете ја секоја долина. Снижете ја секоја планина. Сите кривини да се исправат. И сите нерамнини да се израмнат. Тогаш секој ќе го види Божјото спасение. Што да правиме? Да, кажи ни што. Безмиски рожби. Кажи ни, што да сториме? Кажи ни, по кој пат да одиме? Кој има две кошули, тој нека му даде на оној што нема. И кој има храна, нека ја дели. Учителе, ние сме цариници. Што да правиме? Не барајте повеќе од одреденото. А ние? Што да правиме ние? Не наплатувајте присилно. И никого лажно не клеветете. Бидете задоволни со платите. Кажи ни, ти ли си Христос? Јас ве крштевам со вода, но по мене иде посилен и од мене. Јас не сум достоен и обувките да му ја одврзам. Тој ќе ве крсти со дух и со оган. Нему лопатата му е во раката. Тој ќе го очисти гумното и ќе го собере житото во амбар. Светиот Дух слезе на Исуса во вид на гула. И се чу глас од небото. Ти си мојот возлюбен син, во тебе е мојата волја.